Охрид преку својот институт за филм и филмската академија, која што е придружен член на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, овие 2-3 дена е домакин на филмските академии од регионот и од Македонија. Студентите од неколку филмски академии, меѓу нив и студентите од филмската академија на Универзитетот Гоце Делчев, се на фестивал на кој што ги презентираат своите филмови, се натпреваруваат и се дружат. Во оваа репортажа ќе видите како поминуваат овие денови за студентите од филмската академија при Универзитетот Гоце Делчев, но и од другите академии од Македонија и од регионот. Фестивал се организира за прв пат и се надам дека ќе прерасне во традиција меѓу студентите и идната генерација на студенти кои ќе го организираат. Наша цел е да ги собереме сите студенти од Македонија и регионов, сите студенти на филмските академии и за прв пат да организираме еден собир во кој ќе се запознаеме меѓу себе. Фестивалот има натпреварувачки карактер, ние делиме 7 награди и филмови. Интересно е тоа што филмовите не ги оценуваме од 1 до 10, туку на студентите им даваме пополнат ливче кое е со емоции. Ние ќе даваме филмови кои наградите ќе видат според емоциите. Кој ќе има најмногу емоции за среќен филм, кој ќе има најмногу емоции за смешен, кој ќе има најмногу емоции за тажен, и мислам дека тоа е исто така и одлика на филмот. Конкретно за нашава академија мислам дека е од големо значење поради тоа што не цела година постоиме и многу малку луѓе знаат за факултетот, вклучувајќи ги луѓето од Охрид, а да не зборувам за пошироко Македонија и регионот. И целта ни е преку овој фестивал да слушнат луѓето за нас, да дојдат да го видат објектот, наставната програма, градот кој не го знае и слично, со цел да привлечеме нели постдипломци за следните генерации. И како за прв фестивал, како за прва година, со оглед на тоа што имавме ограничен буџет и ограничено време, мислам дека ја постигнавме целта, дека сме повеќе задоволни и се надевам дека ќе прерасне во една традиција. Студентите иницирале, а Институтот за филм со задоволство ја прифатил идејата за организација на овој фестивал. Ова го потврдува и директорот на Институтот за филм, Роберт Јазаџиски. Фестивалот всушност го организираат самите студенти, ние сме само некаква поддршка. Тоа е на нивна иницијатива и се што е до сега направено на овој фестивал, тоа е направено од самите студенти. Нив ги има 7, 5 се од катедрата сценарио, двајца се од креативна продукција. Па со оглед на тоа дека е прва генерација ова на студенти на Академијата во Охрид, овие 7 студенти се на стварно една добра група која се формираше од селекција од повеќе, имаше пријавено 20-тина студенти, на крајот се одбраа овие 7-мина кои што на вистина се покажаа како фантастични студенти. Сега за сега се одлични. Добивам фидбек и од нив самите за професорите и од професорите за студентите. Навистина, јас како директор сум презадоволен и како функционира школата сега за сега, и од студентите, и од програмата, и од самите професори кои доаѓаат на академијата. Студентите од Филмската академија на УГД се представија со 5 филма, од кои 2 Сивата шума, сценарио и режија на Ѓорги Лазов, а екипата која работеше на филмот е Викторија Лазова, Ангела Јосифовска, Александар Вренцовски, Гора Страдески и Трајче Миланов, студенти на втора година, и филмот Страв, суеверие и слики на Димитар Јанковски, кој работеше со екипата од студенти на прва година, Николче Марковски и Димитар Спировски, се закитија со награди, а учествуваа и Капки, Енигма и Разголување на душата.
Од Филмската академија на Универзитетот Гоце Делчев на фестивалот учествуваа 15 студенти од насоките филмска режија, филмска монтажа, филмска продукција и филмска музика, заедно со стручниот соработник Марија Џиџева. И се разбира, сите се согласуваат дека искуството од учеството на овој фестивал, прв од ваков вид организиран од Филмската академија во Охрид, ќе биде значајно во нивниот натамошен развој. Па интересно е, има интересни луѓе, интересни занимации. Еве сега посабајле со пинг-понг, билјард, нешто. Една релаксирана програма. Да, релаксирана програма, релаксирана атмосфера, добри луѓе, супер организација. И тука сега ја го представам УГД со мој филм Енигма. Беше презентиран или допрва? Не, допрва ќе биде презентиран сега денеска. Какви емотикони очекуваш, бидејќи разбра дека со емотикони ќе бидат оценувани филмовите? Па не знам, као може малце инспиративно, може малце она чудно или као малце заплашувачки, ама ќе видиме. На што насока си ти на Филмската академија во Штир? Филмска музика. Филмска музика. На кој начин учествуваш ти овде на овој фестивал? Мој колега е режисер и негов филм ќе настапува вечер во на фестивалот и јас сум глумец во неговиот филм. Дали досега некои од филмовите кои што ги работат нашите студенти на Универзитет Гоце Делчев на Филмската академија имаат своја проекција или ова ќе биде прв пат овде? По лани настапува на Манаки 2 или 3 филма, мислам, не сум сигурен. И толку да. Сега значи прва проекција. Да, работев на музиката на еден од филмите. На Форест, Ѓорѓи Лазов. Студент по режија на УГД. Како си ти задоволен од тоа што еве досега на средина сме од фестивалот, тоа што се случува овде пред еден час имаше предавање од навистина еминентни познати лица од светот на филмската уметност овде во Филмската академија. Па за сега су одлично, интересно, научивме нешто, се запознавме други луѓе, студенти што работат, колеги. Да. На филмот. Па овакви настани се супер за тоа што можеш, имаш шанси да се социализираш повеќе, да запознаеш многу добри луѓе и да видиш добри филмови од други така држави. Има од Македонија, од каде, од друго? Имаме студенти од Косово, неколку студенти од Бугарија, од Полска. Навистина има добра дружба, добра организација. Секоја вечер имаме кинопроекции со тоа што се прикажуваат сите студентски филмови кои што биле изработени во досегашниот период. И навистина многу може да се научи, бидејќи имаме одлични панелисти кои што се вистински професионалци во својата работа. И ова се одлични мастер-класеви кои што се добре дојдени за нас како студенти. Малку поинако. Ова ќе значи многу, затоа што нашата академија постои не цели 4 семестра и за нашите студенти кои се на почеток од своето школување, ова ќе значи, ќе представува еден голем чекор во професионалното филмско живење и функционирање, затоа што иако функционираме толку кратко, можам да кажам дека сме многу задоволни од изработеното на студентите, затоа што скоро сите филмови ни беа селектирани. И тоа во конкуренција на Best of од другите академии. Другите академии постојат некои 10, некои 50, некои 70 години. И еве, од името на сите професори и студенти, многу сме среќни и задоволни дека имаме едно прекрасно представување на нашите млади филмачи. Любезни домакини, покрај вработените на Институтот за филм, како што веќе рековме, беа и студентите. Јаков Поповски, еден од нив, има похвални зборови за условите кои ги нуди Институтот во Охрид. Ова е најмладата, но според мене и нај прогресивната и најатрактивната академија, бидејќи ова е академија кирка на славната ФАМО, Прашката филмска школа, која има 70-годишна традиција со докажани професионалци и славни имиња од сферата на филмот. Така, на кои насоки овде може, на кои насоки може да студираат студенти? Епа, првава година се отворија само два смера, сценарио и драматургија и креативна продукција.
А следната година веќе уписите се во ТЕК и се отвараат нови 4 смера: камера, режија и во постпродукција звук и видео. И сега, што за тебе како студент значи организирањето на еден ваков фестивал Film Motion? За студент што значи вака да може да си ги провери можностите со други студенти од други академии? Па секако е одличен момент за размена на искуства, на знаења. Студентите на Охридската филмска академија покрај условите кои ги имаат, имаат и подршка во вид на можност за покривање на трошоците за студирање преку стипендии. За нив говори Арин Агич, PR на академијата. Поверуваат во своите таленти, ако мислат дека можат да продолжат на мастер студии на овие смерови, ние што ги нудиме, се добро дојдени, доколку ја пополнат апликацијата и доколку веруваат и они дека се квалификувани, се добро дојдени. Ние нудиме, ја плаќаме партиципацијата што е 9000 евра од година и во нашата академија, како што видовте и вие, им нудиме најнова технологија што можат да работат. Програмата ни е практична и е доста интензивна. Нашите студенти, првата генерација што се пет пати неделно доаѓаат тука и работат, можам да кажам, по 5-6-7-8 сати. Професорите сите ни се од ФАМУ, од Прага доаѓаат, патуваат посебно за нашите студенти и работат заедно со нив, цело време се со нив, цело време поминуваат време заедно. Значењето на самиот фестивал секако е извонредно, како за оние студенти кои ги имаат своите први проекции, така и за оние кои веќе се и наградувани на други фестивали. Благица Секуловска е студент на Филмската академија во Охрид, а од минатата година има наградена представа и на театарските игри Војдан Чернодрински. Нашата мисија беше она што никој не го направил до сега. Сакавме да ги споиме сите академии на едно исто место да бидаме. Затоа што вие знаете, вашата академија, луѓето внатре се дружат, имаме многу малца, па не знам, фестивали, собирања каде што би можела да размениме искуства. Нас не успеа, ние сме овде сега најмлади од сите вас. Значи, ова е последната академија која што е отворена и како најмлади имаше потреба да се здружи со постарите браќа и сестри. Така што главната цел беше да ги собираме студентите на едно место за да може да се поврземе уште за време на студирањето. Овде ние сакаме да поттикнеме некаков тип на дружба, а помеѓу да биде и учење, затоа што така најдобро се учат работите. Нема стрикна програма, мислам, ние имаме стрикна програма во однос на распределба на филмовите, во однос на активностите, а сепак е оставен доволен простор да можеме на поинаков начин да се сближиме. Професорите на Филмската академија во Охрид, кои се од прославената и реномирана Чешка академија за филм ФАМУ, можеа само да уживаат во она што го работеа и сработеа студентите. So now this year we are offering two programs. It's a screenwriting and creative producing, and we just arranged the accreditations for other departments like directing, cinematography, camera, montage, editing, zvuk, ton, sound, and what we have else: directing, cinematography, and post-production. So it's for next academic year, and the program is based on the programs of our school in Prague, of FAMU, and the teachers, all teachers are coming from FAMU also. So this is similar program, and the program is in English, and it's only the postgraduate program, master program. Are you satisfied with the possibility of students, their capacity until now? For me it was a big pleasure, because when we saw our student in October, when we started, and now after 7 months of school, I saw such a big progress. I never seen before, so I'm very satisfied, and it was a big pleasure for me as a teacher, because the progress of students, they are hardly motivated for filmmaking, and it was a nice gift for us as teachers, for all of us. We are all appreciating this progress and the development of students. Првиот фестивал Film Motion помина.
наградите секако не беа во прв план, иако е убаво чувството да се освојат. Студентите и академиите ќе се сретнат повторно до година на второто издание со нови филмски остварувања во убавиот Охрид.